8 април, светскиот ден на ромите го одбележа невладината организација КАМ во Делчево. Со свечен собир на ромското население од Делчево се со цел да се представат проблемите на оваа група на граѓани, која се смета како една од најмаргилизираните групи во светски рамки. Првото ромско организирање и координирање се случило во 1971 година во Лондон, кога и ромите ја започнуваат битката за своите права под сонцето. Од тогаш па натака ромите во постојан чекор бараат и се организираат се со цел да најдат своје место под оваа сонце. Ние сме дел од тоа организирање, дел како организација која што во изминатите 15-16 години не само со организирање, туку со упорно, со напорно работење, сакаме да ромската заедница не само во Делчево, туку и во регионот да добие своја интеграција, односно да го добие она заслужено место во како луѓе. Преку декадата на ромите, програма која на истокот ја спроведува невладината организација КАМ, голем број на проблеми на ромското население се решени, но голем број и стојат отворени, чекајќи ги локалните акциони планови. Очекувањата на ромите за време на декадата беа преголеми. Декадата како документ, како рамка заврши, имаше одредени поместувања и позитивни работи. Се тоа не можеме да го заборавиме, бидејќи КАМ е дел од тие позитивни работи. Меѓутоа, проблемите на ромите се наталожени толку многу што не може да се решат со неколку декади. Проблемот е во тоа што со продолжувањето на документот на агендата 2020, каде што Македонија требаше со тој документ да продолжи кон насока на подобрување на ромската на животот, односно состојбата на ромите, тој документ се уште стои во лавиритите на институциите од веќе познати обштествено-економски причини кои што секојдневно можеме да ги следиме кај нас. Затоа сметам дека час побргу, поскоро треба оваа ситуација да биде надмината, се со цел граѓаните да бидат раскомотени и да можат покомодно да живеат, а со тоа и ромската заедница во Македонија, она што го има зацртано преку стратегијата и преку другите документи, да биде реализирано, се со цел она што е веќе предвидено во тие документи да биде остварено за да се подобри нивната положба во Македонија. Традиционално секоја година на овој ден невладината организација КАМ во соработка со училиштата од Делчево и локалната самоуправа на најдобрите основци и средношколци им доделува награди и дипломи за постигнатиот успех во образованието. Воедно невладините организации КАМ, Хера и Сонце организираат форум театар приказни од чекалната, чија што основна цел е обезбедување на полесен и поквалитетен пристап до здравствените услуги за пациентите роми. Настанот е закажан за 9 април со почеток во 19 часот во Центарот за култура Никола Јонков Апцаров во Делчево.